Благодарам, почитувана колешке, на забелешките, меѓутоа, овака, оваа комисија за која што денес зборуваме не носи закони. Ова е комисија каде што се избираат или се именуваат некои функционери. Е, сега во однос на законите, она со образованието, слободно проверете ги анализите, колкаво е покачувањето на платите. Мислам дека е жално и срамно да се разговара за 23 денари бруто покачување на платата во образование според вашиот закон. Видете ги забелешките на синдикатите, па да видиме дали сте во право или не сте во право. Ова за пензионерите. Претпоставувам дека имате родители пензионери како што се моите. И јас знам како одат покачувањата, како одеа од 2006 до 2016 година. 36 денари покачување, молим те. Па старите по едно пиво не можат да се напијат со 36 денари покачување. Срамота. И законот за минимална плата, имавме предлог за скалесто покачување. Па сега кога ќе се вратите у Неготино, кажете им на луѓето дека не ги фаќа нив овој закон. Кажете им дека аналогно на покачувањето на минималната плата нема да земат повеќе пари. Тоа треба да им го кажете. Фала. Реплика, пратеничката Лидија.